Сите избори и сите политички потреси кои што се во една држава, да, се одразуваат на економијата. Но јас се надевам дека референдумот се реализира и сите ние сме убедени и сигурни за една намена, а тоа е нашата држава да се приклучи кон евроатлантските интеграции. Тоа е целта на тој референдум и ништо повеќе, а приклучувањето на евроатлантските интеграции, покрај што е политичко прашање, е уште повеќе и економско прашање. Тоа праксата ни покажала во соседните земји и во сите земји во поширокиот регион на Европа, да речеме Балтичките земји и сите останати, дека значи само едно, а тоа значи воедно и економски раст на државата и затоа јас тоа го третирам меѓу другото и како економско прашање. Тој референдум треба да прикаже само една подобра слика за нашата држава, една слика која што ќе покаже дека нашата држава е на правиот пат да биде дел од нормалниот и развиен свет,